На северната падина на Шара, во Косово, маглата се влечкаше по планинските падини. Грандиозноста на високите врвови можеше да се забележи кога ветрот и ситниот дождец ќе ја растираа маглата. И овде планинските предели изобилуваат со густи шуми и живописни пейзажи, а речните корита се со голем пат и формираат слапови и помали водопади. Но за разлика од Македонија, овде Шара е заштитено подрачје повеќе од 30 години. Националниот парк бил прогласен во 1986 година на површина од 39.000 хектари, но во 2012 година бил зголемен на 54.000 хектари и денес опфаќа 5 општини. Во заштитеното подрачје е и Горње село, населено главно со горани. Вакита Мети живее на крајот од селото, а зачуваното природно богатство се падините, селските ливади, планинската река веднаш до неговата куќа. Некои од куќите се празни поголем дел од годината, но оние кои останале масовно берат и продаваат малини. Од пред неколку години во селото работи и задруга за откуп и малините веќе се продаваат на европските пазари. Ми кога изнесемо на тржиште или на Призрен или кога изнесемо на друго место на Превалац кој иде, они сами доаѓаат и земеат, они знаат де ми живимо. На која е надморска висина, колико е здраво и колико е чисто. И они знаат да Национални парк, он, како га има, природа мало више е боља, чистија. Она и била чистија, ама ранија ми брлог кој смо имали, ми брлог смо га бацале тамо да... Ајде нека иде, али сад не може у река, не може да се баца, да мине, како и сами што видите река да е чиста. За Националниот парк се грижи посебна дирекција која се наоѓа во Призрен. Нејзина задача е да го регулира рационалното користење на природните добра. Ловот во ова подрачје е забранет, а дозволена е сеча на дрвја само за потребите на локалното население. Со прогласување на Шарпланина за национален парк и од страната на Македонија, ќе се овозможи заштита на биодиверзитетот во целост. Не се дретерија парк комтар Шари, ништо таким че ќе ми пас, чов такимето бренчме, чов такимето јаште, јаштетет Републикас Косовас, ништо мон ќе ми бо пресион дет Русни, че да пјеса ме се донија сте шпалат парк комтар, пршкак се дет криоат ни тркънч në mes Macedonisë, Kosovës dhe Shqipërisë dhe do të krijohet një menaxhim më i suksesshëm, do të nxirren edhe fondet nga Bashkimi Evropian dhe do të bëhet një menaxhim më i suksesshëm.